Зарем може да замислите министер за одбрана на држава која е членка на НАТО да пушти своја армија во држава која исто така членка на НАТО за да ги сруши спомениците? Во било која нормална држава, ако еден министер за одбрана даде така глупа изјава, тогаш не треба да чека јавноста да му бара оставка, треба да поднесе оставка веднаш после 5 минути. Е, во таков филм е влезена Република Македонија. Во таква кал е заглавена Република Бугарија. Така функционираат бугарските политичари. И вие не треба да им давате гума за спасување. Оставете ги да се удават. Оставете ги да се удават во сопствената кал, да се удават во сопствените глупости, во сопствената глупа политика. Не смееме да им помагаме на Бугарите. Треба да ги оставиме. Сите историски грешки кои ги направиле изминатите 100, 120 години, а се мноштво на такви грешки, Бугарија мора еднаш да ја плати таа цена. Не може Бугарија постојано да биде на погрешна страна на историјата, а да не ја плати цената која ја заслужува за сите тие погрешни историски избори. И сега е на погрешна страна, и сега е на погрешна страна во однос на односите со Република Македонија и треба да им помогнеме да платат колку е можно најскапа цена за таа погрешна историска одлука.